Значи, еве, пред неколку дена, во недела наутро, во Кочани се случи голема трагедија, во кој што загинаа доста млади животи. Во таа несреќа сепак се појави едно младо момче од Виница, наш сограѓанин, Јован Костадинов, кој што со својата храброст и пожртвованост спаси доста млади животи. Секако дека тоа не остана незабележено не само од нашата општина, него и од цела Република Македонија, па и во странство. Значи, по тој повод, еве, ние како општина утре имаме седница на совет, на кој што јас како градоначалник ќе предложам да се додели плакета за хуманост и храброст на Јован. Исто така ќе предложам да се додели и стипендија, бидејќи Јован е сега матурант, за четиригодишни студии на универзитетите во износ од околу 6.000 денари месечно. Тоа е она што во овој момент можеме да го предложиме за Јован, а се надевам дека во иднина ќе има и доста друга помош, не само од општина Виница, туку и од други физички па и правни лица.